уште сум задоволен од реализацијата на осмото издание во склоп на мотото Одисеја 2012. Мислам дека имавме исклучително интересно издание, богато со нови содржини. Ние и понатаму продолжуваме со освојување на нови кинематички пространства. Задоволен сум и од фактот што имавме многубројна публика сиве овие денови, чествувавме во знакот на филмот, заедно со лауреатите, заедно со филмските автори кои допатуваа од разни меридијани на Европа, на светот, на сите луѓе кои што дојдоа, им пружавме максимално професионални филмски услови и со едно жестоко темпо покажавме дека Струмица, астарионскиот град на духовните пространства и на богатствата кои што го красат не само овој, туку и некои други претходни векови, заслужуваат да бидат домаќини на Астарфест и да продолжат со оваа концепција, полека но сигурно доближувајќи се до јубилејното издание, така што во таа насока би сакал да ветам дека имаме период во кој што ќе се подготвуваме интензивно за она што не очекува и следната година, а и нормално следниот период. Мислам дека имаме една убава референца, дојдоа луѓе од сите страни на светот, го поддржавме и македонскиот филм со вклучување на филмови од наши автори, македонски автори. Еве и самата одлука на жирито кажува дека навистина македонскиот филм оди рамо со рамо, нели, со светските кинематографии и во таа насока би сакал да апелирам дека Струмица и македонските граѓани заслужуваат да го имаат овој фестивал со една имплементација која што организацијата, мојот фестивалски совет и покровителите, значи тука мислам пред се на Собранието на Општина Струмица, на Министерството за култура, на Филмскиот фонд, на сите локални и меѓународни помагатели, дека прават усилби и се трудат да го помогнат овој фестивал и да нашата идеја ја искристализираат онака како што е замислена во 2005 година.